Добредојдовте во првото видео од модулот Сајбернасилство, кој е дел од серијалот на кратки видеа наменет за наставници и професори за да се зајакне онлайн безбедноста и знаењето. Кратка агенда на модулот. Прво ќе видиме што представува Сајбернасилство, онлайн малтретирање, социјалните медиуми и компјутерските игри и како можеме да се заштитиме и да препознаеме Сајбернасилство. Во пракса, актите на Сајбернасилство може да вклучуваат различни видови на вознемирување, нарушување на приватноста, сексуално зостарување и сексуално искористување, кривични дела, за пристрасноста против социјални групи или заедници. Сајбернасилството исто така може да вклучува директни закани или физичко насилство, како и различни форми на компјутерски криминал. Сајбернасилството се дели на сајбермалтретирање, односно сајберхарасмент и сајбербулинг, што е најширока форма на сајбернасилство и вклучува постојан и повторен курс на однесување насочен и наменет кон одредена личност, што предизвикува сериозен емоционален стрес и често страф од физичко оштетување. Онлайн следење или демнеење, односно сајберстокинг, е употреба на интернет или други електронски средства за следење или малтретирање на поединец, група или организација. Може да се вклучуваат лажни обвинувања и клевети, исто така да вклучува следење, кражба на идентитет, закани, вандализам, барање за секс или пак собирање на информации што може да се користат за закана и засрамување или пак малтретирање. Повреда на онлайн приватност и говор на омраза. Многу форми на сајбернасилство представуваат или се поврзани со кршење на приватноста на жртвите. Ова може да вклучува компјутерски упад за добивање, крадење, откривање или манипулирање со интимни податоци, истражување и емитување на лични податоци, односно доксинг, или дела како што се онлайн следење, демнеење и ревенч порн. Сексуална експлоатација и сексуална злоупотреба на деца преку интернет. Децата се чини дека представуваат примарна група на жртви на сајбернасилство, особено во однос на сексуалното насилство преку интернет. И покрај тоа што интернет, сексуалната експлоатација и сексуалната злоупотреба на деца не се нужно нови и изразени форми на сексуална експлоатација, интернетот ја зголемува достапноста до децата од страна на лица кои бараат сексуални злоупотреби и ги експлоатираат. Интернетот го олеснува споделувањето на слики и видеа од сексуална злоупотреба и со тоа се зајакнува долготрајното штетно влијание од злоупотребата на деца. Онлайн закани и компјутерски криминал, односно сајбер трец и сајбер криминал. Сајбернасилството опфаќа и директни закани за насилство или директно физичко насилство. Компјутерските системи може да се искористат во врска со убивање, киднапирање, силување и други дела на сексуално насилство или изнуда. Земајќи ја предвид дефинираната погоре дефиниција, некои форми на компјутерски криминал исто така може да се сметаат за акти на сајбернасилство, како што се нелегален пристап до интимни лични податоци, уништување на податоци, блокирање пристап до компјутерски систем или податоци и така натака. Се уште нема стабилна лексика или типологија на прекршоци што се сметаат за сајбернасилство и многу од примерите на видови на сајбернасилство се меѓусебно поврзани или се преклопуваат или се состојат од комбинација на две дела. Не сите форми или случаи на сајбернасилство се подеднакво сериозни и не сите нужно бараат кривично правно решение, но може да се решат со оценет пристап и комбинација на превентивни, едукативни, заштитни и други мерки.